Возот на релација од Скопје до Кучани и обратно не се обраќа веќе подолго време. Железниците стојат празни, пругите обраснати со трева. Ваквата ситуација во истокот од државата е загрижувачка. Оти граѓаните се поретко одбираат да се возат со воз. Причини има повеќе, а веќе подолго време никој не инвестира во македонските железници. Дека на истокот му е потребен воз, е заклучокот од регионалната иницијатива «Ајде да патуваме со воз», која се одржа викендов во Скопје. Зборува за пругата Велес Штип Кочани. Истата била оперативна дури за време на Втората светска војна, кога биле направени дури инвестиции од страна на тогашната бугарска управа да се поврзат Кочани со железници со Благоевград, кога е направена и таа траса без пруга. Меѓутоа, после војната таа идеја е напуштена и направени се инвестиции во 60-те и 70-те години од минатиот век со тоа што се санирани пругите, инвестирано е во возови, од тоа што е предено на парна железница која оди на Јаглен, на дизел железница, што во тоа време било революционерно, но од 90-те години наваму не е инвестирано, речи си, ништо по македонските железници, па вклучително и во железниците на истокот, не се обновуваат пругите, трасите, не се обновуваат возовите, возовите стануваат многу спори. Заедно сме посилни, посочи на средбата генералниот секретар од Грција, кој додаде дека мора да се направи притисок за да се подобри железничката мрежа во државата. Факт е дека железницата во сите наши градови и држави од регионот е во многу лоша состојба. И токму од таа точка тргнавме мотивирани да се здружиме за заедно да направиме притисок и да поттикнеме иницијатива кај нашите влади да се работи на подобрување на железничката мрежа, низиниот квалитет и модернизацијата. Заедно сме посилни и регионот треба да има вакви регионални иницијативи почесто, на повеќе теми и на повеќе нивоа. Дека државите само регионално можат да го надминат ваквиот проблем, согласни си од главниот одбор на Зелена младина на Србија. Во претходните 20 години гледаме дека железничките линии по целиот Балкан се распаѓаат и сваќаме дека единствен начин да ги поправиме е регионално. Оти во изолација не може ниту една држава самостојно. На модулот во Скопје говореа и експерти за железници од Германија, Србија и Македонија, а откако ќе бидат детектирани сите пропусти и проблеми, ќе се излезе со конечен документ за тоа како би се воспоставиле одново железниците како достоен сообраќај на ниво на целиот Балкан.